Дина Јашари и нејзиниот бенд селектирани на еден од престижните музички фестивали во Холандија. Деталите ги дознаваме токму од Дина Јашари и Лука Тошев. Здраво и добро дојдовте во ваква новогодишна атмосфера. Здраво. Оваа година, односно 2026 година, ќе настапите на еден од престижните музички фестивали во Холандија. За кој фестивал станува збори, деталите ќе ни ги откриете вие, но исто така вредно е и добро да се напомене дека со вашето учество и вашиот настап, тоа всушност ќе биде и пет учество на македонски артист токму на овој фестивал. Зашто станува збор? Така да, фестивалот се вика Eurosonic. Тоа е најголемиот шоукейс фестивал во Европа. Се одржува во Гронинген, во Холандија. И тоа ќе биде и наш прв настап во Холандија и многу сме среќни за тоа. Ќе бидам заедно со мојот квартет и составен од Лука Тошев, Андреја Мирчевска на бас и Драган Теодосиев на тапани. Селектирани сме да настапуваме таму, тоа е шоукейс фестивал, што во превод би значело како некој саем на музика. Кај што е огромен и има многу големи светски артисти кои настапиле на самиот фестивал. Баш е возбудливо, бидејќи ние постојано сме последниве 4 години на турнеи сме и низ Балканот, па и пошироко низ Европа. Но овој настане посебен затоа што таму ќе бидат присутни некои големи имиња од целиот свет, ќе бидат присутни и музички агенти, и букери, и менаџери кои што се таму за да баш како се вика тоа, како на скаутинг, како баш да ако некој им се допадне може и да го контактираат, така да ете за нас е и посебна шанса и како единствени од Македонија оваа година да се представиме и секако нели на мајчин јазик пеам, така да баш ќе биде интересно искуство таму како ќе прими публиката нашата музика. Исто така направивме еден концерт во Скопје, во Котур, на 27 декември, кој што средствата од билетите ги пренасочивме за нашите патни трошоци до таму, затоа што сепак тоа кошта. И сме многу благодарни за поддршката од нашите фанови, слушатели кои што дојдоа на концертот и не испратија убаво за патот на кај Холандија. И еве, јас ќе се дозволам да кажам дека ова може би да биде одлична мотивација за сите млади артисти, како преку како што знаете вие да кажете, преку што најдобро знаеме да го правиме, така и некако да си го обезбедиме својот пат. Она што исто додатно сакам да допрашам, кои се датумите на кои што всушност ќе настапите во Холандија? На 15 јануари свириме во Гронинген, ние ќе одиме ден порано и ќе се вратиме на 16. За жал нема да можеме да фатиме многу од програмата, бидејќи тој фестивал трае 4 дена. Ќе свириме и ќе слушнеме колку што можеме. Ама мислам дека супер ќе си поминеме секако. Мислам дека има учесници од целиот свет. Имаме доста колеги од Балкан, другари ни се од Србија, Турботранс туристи настапуваат, од Хрватска Киклоп, така да со сите луѓе со кои што соработуваме и се гледаме на фестивали и на сцените, во некои од годините често знаат да настапат таму, така да мислам дека ќе има од цел свет артисти. Јас ви посакувам многу успех и се разбира тука сме за да ве бодриме. Сега сакам малку да ве навратам на изминатава 2025 година. Одлука морето ме тера да мислам, градот дожд, делот растенија без корен. Како течеше процесот на растенија без корен и зошто токму растенија без корен? Се завркававме со бендот дека можеби работното име да биде временска прогноза. Ама сепак на крај се одлучив за нешто по суштинско. Албумот е работен последниве 3 години. Ние често патувавме и јас каде што сме се инспирирав секогаш кај што патувавме. Например, Морето ме тера да мислам, ја напишав на Хрватски острови, додека бевме на турнеја. Не знам, Дожд сум ја пишувала во Скопје додека врнело во ноември. Исто и градот тоа време ми е пишувана. Така да инспирирана од
животот што ми се случувало и настаните последниве 3 години. И минатава зима го снимавме албумот, снимавме 3 песни кај Ивица Енкуловски Штраф во Алшар, студио Алшар, заедно со бендот Лука Тошев, Драган Теодосиев, Андреја Мирчевска. Некои од песните се со Драги Иванов, една песна имаме соработка со Дуке Бојаджиев и со Пијан Славеј. И многу сум среќна какви реакции има од луѓето. Еве, конечно ми се исполни сонот и да имаме и плоча. И многу, не знам, многу љубов добивам. Кога се занимаваш со ваква професија, многу лесно може да се обесхрабриш, затоа што некогаш имаш чувство дека поише вложуваш отколку што добиваш, но кога излезе албумот и гледам реакциите од луѓето, сум стварно многу благодарна. И едва чекам следниот албум да го правам. Лука, ја многу збор. Креирањето на албумот беше за мене едно магично искуство, пошто беше вака во некои јануарски месеци, кога надвор истураше снег и беше се преплавено со снег, а ние бевме во топло и ја креиравме, ја поддржувавме магијата што ја креирала Дина. Така да, тоа е можда и топ сеќавање од 2025-та. Како што излезе албумот, и извадивме и неколку спотови за градот, Растение без корени, Морето ме тера да мислам, на кој што спот се моментите од нашите турнеи и нашите патувања изминатите години. И тука може баш да се види кај е креирана таа песна и од каде е инспирирана. Да, тука морам да ги спомнам мојот тим за секогаш за визуелните решенија, а тоа се Александра Костадиновска Сани и Сара Стојчевска, кои што јас со целосна доверба во нив го искреиравме омотот на албумот, кој што доби доста внимание од публиката и бев многу среќна за тоа, бидејќи со целосна доверба во нив, јас само им ги пуштив песните и тие смислија се што има на омотот, уствари, нели, боите, како јас изгледам. И сум многу среќна што имам таков тим, што веќе неколку години соработуваме. И ете, конечно ми се оствари сонот и тој омот да излезе и на винил и да го имаме во физичка форма. И ние сме среќни што имаме вас и морам да признавам дека да, понекогаш можеби во овие некои крстосници и лавиринти, чисто уметниците знаат можеби да се обесхрабрат, но за среќа имаме и оние луѓе кои што вистина пружаат поддршка и секогаш се, ајде така да кажем, ветар во грб на младите уметници. Одлични реакции имавте и за концертот кој што се одржа кон крајот на 2025 година, така што и за тоа ви честитам и реакциите беа одлични. Сега за следните прашања јас подготвив една ваква, ајде да кажем, мини игра. Така што еве малку да промешаме. Еве, секој нека се извлече. Ајде, јас. Па Лука тоа остана. Ајде да видим што пишува. Тешко. Под А, под Б или под В? Дина? Турнеи 2025. Ова не е прашање, освен Не е прашање. да ги раскажам или да... Ајде сега да видиме кои турнеи ви се случи изминатата година и еве, например, дали може би има некоја посебна која што ставила посебен белег врз вас. Мислам дека секоја од нив беа многу интересни. Баш пред да снимаме, зборувавме со Лука да се потсетиме каде се бевме годинава. На почетокот на годината бевме во... Каде бевме? Во Загреб, Нови Сад и Ниш. Потоа во летоска бевме во Словенија во неколку градови и во Хрватска бевме во Умаг. Тоа беше интересен фестивал покрај море. Чиме покрај море најубаво. Да, интересен момент што сакам да го споделам е дека изминатите 2 лета имавме турнеи по хрватски острови. За оваа година немавме ништо. И додека патувавме негде, требаше да го снимаме спотот за Растенија без корен и заедно со нашиот бубњар си правиме муабет, се возиме во кола. Леле, годинава немаме ништо покрај море договорено, што е работава. И ја пуштавме песната Мери Цетинич, Море, море. Море, море. Истите си ја пеевме и неколку пати одеше песната.
И после неколку дена на Инстаграм ми стигнува порака од фестивалот Пандемониум во Умак. Здраво, Дина, ние сме заинтересирани да свирите. Викам, што се случува? И викам, оцет, бубњарот така го викаме, оцет. Викам, оцет, ова, викам, функционираше. И пак негде тргнавме на пат, пак си ја пеевме море. Ми стигнува порака од Будва, филмски фестивал, Нови Вал. Значи треба да продолжите само да ја пеете. Да си ја пееме. Веќе мислам дека и наредната година е надежна за такви некои настапи. Пошто се уште слушаме песната. Плюс излезе Морето ме тера да мислам. Така еден исто многу убав момент ми беше дека во Будва свиревме баш покрај морето и ја пеев Морето ме тера да мислам и ми беше преубаво. Така да те посакувам вакви турнеи и во наредната година. И јас ви посакувам уште многу успешни турнеи. Лука? Да. Значи, моето прашање е најзначајни тема моменти за на есејот. професионално поле. Значи, тоа го спомнав дека снимањето на албумот во јануари месец беше стварно нешто убаво чувство, пошто сме затворени, не сме пред публика, бевме баш само ние и креиравме работи, тоа е еден. Втор момент би го издвоил настапот пред Massive Attack летово. Тоа беше едно многу убаво искуство да се настави пред едни великани како Massive И Attack. за нас како публика беше одлично да ве слушаме. Да, и многу интересен ми беше и процесот на припрема, пошто имавме 30 на минути и баш се потрудивме да ги максимално да ги искористиме тие. Имавме 2 недели за да се спремиме. Да. Интересен факт дека само што излезе албумот, прв настап со новите песни ни беше пред Massive Attack. Има ли нешто поубаво? Добар почеток. И последниот концерт, соло концертот што беше во Public Room, плочата и тоа е тоа, одиме со нови сили во 2026-та. Да, а морам да признаам дека имате одличен старт за 2026 година со вашето одење во Холандија. Ви благодарам за вашите креативни одговори. Сакам уште нешто да додадам, нешто. Да поздравиш некој? Да ја поздравам мама и бато, поздрав. Да, сакав уште нешто како порака од целава оваа година да пренесам, дека ние сме бенд кој што ние сме таков направи сам бенд кој што буквално се правиме сами и гледам оваа година доста резултати од нашата работа што е константна и гледам дека има и луѓе што многу сакаат да не поддржат и ете сакам да испратам порака и мотивација до луѓе што сакаат да се занимаваат со музика дека треба да се истрајни и дека се случуваат убави работи ако си ги посакуваш. А јас се надевам дека ова ќе допре до некој што навистина сега во моментов требава да го слушне за дополнително себе истражување и истражување на професионално поле. Дина Јашари, Лука Тошев, ви благодарам за вашето гостување во една ваква новогодишна атмосфера и навистина ви посакувам огромен успех во Холандија. Фала ти. Фала ти тебе. 2026.